Почитувани сонародници македонци, добро дојдовте во уште едно издание на часот на Комитетот за демократизација на Република Македонија на Радио Илинден, Мелбурн. Оваа недела ќе читаме две колумни, првата насловена Летво место, а втората промената на името ќе биде каменот кој ќе ја дотепа власта. Обете напишани од Владимир Костовски. Летво место, пишува Владимир Костовски. Македонското современо општество тапка во место, што не е ништо ново за сите кои од поодамна ги гледаат работите во нивната суштина. Нова е само смрдејата, што сега веќе убива, а која континуирано ја продуцираат политиско-партиските олигарски центри, што се создадоа непосредно пред и на самите почетоци на транзицијата. Тие во изминатите години се претворија во саможиви монструми кои Македонија и незините граѓани ги држат како заложници, што им ги гарантираат нивните интереси. Не е битна формата, туку суштината. Оваа го знаат сите што имаат 2 грама мозок и кои не се палат на појавните нешта, туку ги гледаат есенцијалните, важните нешта кај предметите, појавите, луѓето. Исто е и со државата. Државата може да има форма, ама ако нема суштина, таа е осудена на одумирање. Сигурни сме дека Македонија е држава на изумирање, ако не се смени суштинското гледање на незините витални потреби и на интересите на македонецот, без оглед дали тој бил со македонско, албанско, турско, влашко или ромско потекло. Но, случи тоа, треба да прогледаат оние кои ја водат државата, а кои за тоа се избрани и платени од истиот тој народ. Дали е тоа возможно на сегашниот степен на развој? Апсолутно не. Зошто? За да прогледаат политичките елити што ги имаме на располагање, прво треба да веруваме дека тие имаат волја да прогледаат. Второ, да веруваме дека има способност тоа да го сторат. И трето, да веруваме дека процесот на прогледување нема да биде попречен од некој што му одговара да не држи во мрак. Сите три нешта во моментов имаат негативен предзнак. Дополнително, македонските политички елити, кои досега владеја со убавата земја и несретниот народ, се самобендисани до даска. Особено и оваа последнава, актуелнава, номинално предводена и управувана од Никола Груевски, што е типичен синдром за недораснати и нереализирани луѓе кои ќе се сретнат со феноменот што го продуцира власта во мали и демократски многу слаби држави, апсолутната моќ. Оттаму, за некакво прогледување и просветлување со оваа и со сите други активни политички елити во Македонија, засега не може ни да стане збор. Демократија на стаклени нозе, апашлук во свилени ракавици. 20 години по осамостојувањето, по сите параметри, Македонија е се уште далеко од вредностите што треба да ги поседува современа демократска држава и држава која се подпира на позитивните цивилизацијски достигнувања. Населението е масовно сиромашно, при што само оние што имаат среќа да имаат работа, може да се пофалат дека преживуваат едва. Другите, а тие се голема бројка, најмалку колку овие првите, живеат под секое достоинство. Или се на товар на пензиите на нивните родители, или чекаат помош од некој роднина кој е емигрирал на запад, или се задолжуваат каде стигнат само за да го прехранат семејството. Фрустрациите кај луѓето се огромни. Кај нивните деца уште поголеми и се создаваат лузни кои остават последици за цел живот. Спроведената криминална приватизација е веќе завршен процес кој е официјално покриен и со законските решенија. Резултатот е зачувани интереси на владеачките комунисти до 1990 и на нивните деца и внуци како крупен капитал од само две соседни земји, Грција и Србија. Последната шанса некој нешто во законски рок да оспори околу приватизацијата ја имаше актуелната влада на Груевски, но се покаже дека и тој, како и предходната ВМРовска влада на Лјупчо Георгиевски, нема политичка волја да го стори тоа. Фершпет,
компанија која има десетина фирми ќерки и која е предводена од семејството Накови, Штерио и синови, стана синоним за рекетарство на сите досегашни влади во Македонија, кога тие ќе се зафатеа со преиспитување на приватизацијата. Оно што за секој лаик во правото беше лесно да се добие на суд, во Македонија се претвори во парадигма на апашлук, предводен од власта и елитите во нејзе. Првата демократска влада на Бранко Црвенковски го создаде и обилно го користеа капиталот на оваа компанија за лични и за партиски цели, а двете ВМРовски влади на Георгиевски и на Груевски, заканувајќи се дека ќе ја поништат приватизацијата, де факто само ја рекетираа оваа компанија и незините нелегални собственици. Ете, со таков епилог е и приватизацијата на целото македонско стопанство, кое требаше, нели да послужи како основа за богата држава и среќен народ со пристоен стандард. Кругот се затвори со истекувањето на последните 10 години од последните приватизации во Македонија, пошто ако судски не се покренат валидни постапки, никој нема право натаму да ги ревидира и оспорува. Така се овозможи реакумулација на капиталот, кој сега е исчистен и капиталистички, нели? Но овој процес имаше за последица и разорување на еден систем кој функционираше со помош на силни институции и изградба на нов, кој е скроен по мерка на поединци од елитата, наместо по мерка на државата и граѓаните. Криминалната приватизација беше возможна само со слаби и недоведени институции. Уништени Државен завод за ревизија, строга контрола врз Народната банка, партиски контролирана и слабо платена полиција, судство избирано во парламентот во кој не учествуваше опозицијата, управа за јавни приходи која доскоро не собираше даноци или тоа го правеше селективно, слаба и корумпирана царинска управа, разорено здравство каде никој доскоро не покренуваше никакви реформи, а кога ќе покренеа се извитоперија само со цел да останат големите пари, 400 милиони евра годишно, кај малкуте веледрогерии кои се приврзуци на политичките и полициските елити, неефикасно школство кое создава неспособни деца во првиот степен на образование, до толку неспособни што не можат или со мака го завршуваат средното образование, јавни предпријатија, така наречени музари, од каде без трошка срам се одлеваат стотици милиони евра јавни пари за алиментирање на партиски и лични потреби, корумпиран армиски врв. Списокот е огромен. Корупцијата, која е видлива и голема, во секој сегмент од македонскиот систем е подхранувана и криминални кланови кои се занимаваат со рекет, легален и илегален, со шверц и продажба на дрога, цигари, алкохол и трговија со луѓе. Овие криминални кланови се создадоа во почетокот на 90-те години од минатиот век, кога под превезот на преживување на државата, а всушност за потребите на Србија, се овозможи контролиран шверц транзит над нафта и на сета друга акцизна стока. Шверцот го вршеа фирми и поединци формирани и контролирани од македонската политичка и полициска елита, а кои беа во тесна врска со српската. Полека овие се поврзаа со криминални кланови во Италија, а потоа и со други европски и светски мафии. Всушност, врската меѓу криминалот, полицијата и политиката никогаш не престана. Со тек на време, добар дел од шверцерите станаа успешни бизнисмени кои држат угледни хотелски и текстилни брендови, а другиот дел, обичните криминалци, се организираа со банда на кои со помош на едно замижано полициско око им е овозможено да продолжат со криминалната дејност. Резултатот на ваквото разорно действување е поразителен и на јавна сцена и на улица. Државата најголем работодавач.
20 години по спроведувањето на транзиција од социализам во капитализам, најголем работодавач во Македонија е државата, а таа воедно е и најголем купувач на стоки и услуги. Со буџет од 2,5 милијарди евра и кој расте секоја година, со државна администрација од 150 илјади луѓе, зарем може некој да и конкурира? Како најголем купувач, државата мора да купува преку јавни набавки, спроведени од каква таква законска процедура. Тендер, мендер, бакрачи. Рече си и да нема јавна набавка која не спроведена преку коруптивна акција, без оглед дали станува збор за набавка на тоалетна хартија или на хеликоптери за потребите на полицијата или војската. Дури и кампањите на владата или на јавните предпријатија, за кои годишно се издвојуваат милиони евра, само тековната кампања на јавното предпријатие што произведува струја, ЕЛЕМ, чини 600 илјади евра. Одат преку една единствена фирма Република, која за да не се сетат властите, формираше 10 други фирми луѓе, што се јавуваат на божемните тендери. Таква е состојбата со така наречениот апашлук со свилени ракавици, при што врвен цинизам е кога те прават слеп при очи, па ќе ти кажат дека Македонија за само 2 години, од кога се тие на власт, паднала од 103-то на 72-то место на листата на перцепција на корупцијата што ја прави Transparency International, невладина организација со седиште во Берлин. Разорното действување на смислено ослабените институции на државата се гледа и во темните бројки на криминалот и на страниците црна хроника на вестниците. Од земја во која до 1990 година бројот на наркоманите, што се на хероин или други потешки дроги, беа двоцифрени, денеска имате десетици илјади наркомани на тешки дроги и уште може би стотина илјади тинејџери кои пробале или би пробале некоја пилула, популарно екстази, на нивните забави. Насилниот криминал е исто така во голем порест. Ограбување на банки или кладилници стана секојдневие или исто како и другите кражби, убиства, рекетирање. Дури и самоубиствата се многу зголемени. Поголемиот дел од криминалот, што носи многу пари, дрога, цигари, проституција, е организиран криминал, т.е. мафија, која делува со помош на политичарите и нивните институции, а потоа нелегалниот профит го пере во државата, инвестирајќи во фирми, угостителски објекти и најмалку во недвижнини. Така кругот се затвара, а мафијата може да се пофали дека има своја држава. Во таквата состојба, нормално е дека секое приближување на Македонија до современите стандарди е најболно токму за споменатите структури и тие со сите сили се обидуваат да го минираат и намалениот евентуален напредок, бесрамно и до тој степен што дури и предизвикување војна не им е непозната метода. Зборуваме и за политичките, и за полициските, и за олигарско-мафијашките елити. Лустрацијата е мислена именка. Која спроведе ова бесомнение планска состојба на уништување на старата држава без да се изгради нова, која требаше да има јасен, зацртан пат евро-атлантски интеграции? Во јавноста, па дури и упатената, многу често владее магла околу оваа прашање. Де тоа било? Нормална појава на неискуство и незнаење, де сме имале несретни времења, демек војни во соседството, војна кај нас, па економски кризи во светот и слични глупости. Всушност, проблемот е јасен како бел ден и само оној што не сака да го види, нема да го види. Македонската држава е заробеник на полициско, партиско, олигарски центри на моќ, формирани пред и во самите почетоци на транзицијата пред 20 години. Овие центри на моќ најегоистично се водат од собствените интереси, држајќи ги притоа Македонија и нејзините граѓани како заложници. Секој обид да се смени таквата состојба наидува на жесток отпор, кој некогаш ни личи на невкусна политичка борба, недоветеност на судови, на некоректност во медиумите и така натаму, но во суштина станува збор за самоодбрана на моќта на монструмот.
Таквиот монструм или интересно поврзани групички од монструми владеат најмногу со помош на тајната полиција, која исто како и во социализмот остана ударна тупаница на партијата, во случајов на партиите на власт, кои да се. Тајната полиција пак беше успешна и тогаш и денес во добар дел поради тајните соработници, информатори во народот попознати како кодоши, а тие и денес се истите како и тогаш. И денес тие се вградени во системот како потпорни столбови на една трула конструкција. Вградени се во секој битен сегмент – школство, здравство, образование, култура, судство, политика. Кога ќе се обидете да го деконструирате или барем ренгенски да го отсликате овој систем, тога што се брани со сите средства. Најдобар пример за тоа е судбината и последните настани со процесот на лустрацијата, кој после тегнење од неколку години од првата иницијатива и предлог на Стојан Андов почна да се спроведува. Под форма на заштита на човековите права пред Уставниот суд се покрена и се брани процедура на оспорување на актуелниот закон во неговите најважни точки, од кои една е соработниците на тајната полиција да се откријат само до 1990, а не до 2008 година, кога законот стапи во сила. Уставниот суд, чие мнозинство членови исто така е бирано по волја на политичко-полициските елити, без проблем нареди времена забрана на спроведување на овие неколку членови од законот, со што ја обесмисли суштината на процесот на прочистување на општеството преку лустрацијата. Иницијативата ја покрена група кодоши или злоупотребувачи на тој систем, како што еден познат театарски режисер и прв човек на моќна невладина организација, заедно со познат поранешен председателски кандидат, министер за внатрешни и надворешни работи и професор, и двајцата политички недвосмислено близки до СДСМ. Сушност, на дело гледаме како действува одбранбениот механизам на монструмот, кој не дозволува да биде уништен. И не само што не дозволува, туку понекогаш имаме чувство како да ни се смее онака цинично и јавно. Како инаку да се протолкува, освен како цинизам, тоа што деновиве, кога беше актуелна темата со лустрацијата, во еден од скопските театри, праизведба има драмата Суд од неодамна покојниот Коле Чашуле. Во драмата Суд, чиј автор е еден од тројцата судии на Методи Андонов Ченто и еден од веројатните кодоши на Венко Марковски, се бара предавникот на еден македонски војвода. Во драмата пак, современата забрана на неколку члена од законот што се случува на сцената на актуелниот Уставен суд на Република Македонија, исто така станува збор за перипетии околу барањето на вистината за тоа кои беа и кои се македонските предавници. Како што гледаме, системот поставен пред 60 години се уште си функционира и не му фали влакно од главата. Без оглед што смрдејата што ја остава зад себе веќе е неподнослива и убива, а ние се уште летаме во место. За повеќе информации за нашиот комитет, посетете го нашиот вебсайт cd-macedonia.com, односно cd-macedonia.com, каде што ќе можете да прочитате повеќе за нас, а исто така и да оставите ваша донација. Понатаму, можете да не следите на интернет порталот kotle.ca, kotle.ca, или на Facebook, на профилот Групација Дисиденти. До следното слушање, бидете поздравени наши сонародници македонци.